Постно сармиќе, постно гравче, пита постна со паричка. И уште едно прашање, дали сте за тоа седми Божик, нели, кој што го слават христијаните на 7 јануари, да се спои со 25 декември? Да се спои, јас сум да се спои, да. Зошто така сметате? Па да, како сите, така и ние. Каде вие ќе бидете за Бадник? Дома. Со кого? Децата ни се на одмор, така да ние дома ќе се бидеме. А на трпезата што подготвивте? Па, сѐ она што треба за Бадник. А дали сте Божик да се спои со 25 декември како што слават католиците? Па, можеби да. Заради многу работи ние го прифативме новиот календар, а сѐ уште мислиме дека стариот календар треба да служи. Мислам дека треба. Вече со фамилијата, нормално. Да. Што ќе има на вечерата на трпезата? Нормално, ко секоја година што има. После вечера јадење, утре после јадење, тоа е. А дали сте за Божик, 7 јануари, да се спои со 25 декември како што слават католиците? Па, не сум. Зошто? Не сум. Ние сме православни, останува така. Во домашна атмосфера, за Бадник дома треба да се биде. А дали сте за 7 јануари, што е Божик, да се спои со 25 декември, како што е католичкиот, во еден ден? Не, не, затоа што сакам нашиот да си остане на 7-ми. Дома. А каде би може на друго место? Нели домашен празник. А дали сте 7 јануари да се спои со 25 декември, како што слават? Да, да, да. Зошто? Затоа што е големо зло ово Нова година со прасе, а Божиќ после доаѓа, така да ред е. А друго и комшиите го направиле, ето Бугарија, ето Грција. А тука сме, на овој простор, тука живееме. За Бадник дома. Дома со фамилијата. Со фамилијата, да. Да. А дали сте за 7 јануари да се спои со 25 декември, како што слават католиците? Не, нашата вера си е на 7-ми. Да. И јас сум и за истото мислење. Вечер на трпезата што подготвивте, што ќе има? Само постни работи, гравче, сарма постна, риба, штрудла и такви работи. Истото, истото мора да биде така.